Секоја општина има свој човек. Човек кој не бега, не глуми. Човек кој знае дека довербата се гради со работа. Тоа е човекот што ќе биде секојдневно со вас. На улицата, во училиштето, во маалото. Вашиот кандидат за градоначалник на општина Делчево, Иван Гоцевски. Уф, каква слика во Делчево! Победничко Делчево! Добро вечер, Делчево! Добро вечер, браќа и сестри делчевчани, почитувани гости! Добро вечер на нашите коалициони партнери кои што се денеска овде со нас. Добро вечер на нашите советници. Добро вечер за носителката на нашата победничка советничка листа, доктор Адријана Илиевска Велковски. Добро вечер, почитуван пратеник Драган Ковачки. Добро вечер, почитувани пратеници. Добро вечер, почитуван премиере и претседател на ВМРО-ДПМНЕ и голем пријател на Делчево, професор доктор Христијан Мицковски. Дозволете ми и сакам да го поздравам секој граѓанин кој вечерва е овде со нас и сите горди Македонци кои не следат преку малите екрани. Убаво е Делчево со така многу народ подготвен за убави дела. Особено сакам да се заблагодарам на сите наши достоинствени домаќини и домаќинки од Драмче, Илјово, Турија, Бигла, Полето, Очипала, Чифлик, Ветлен, Селник, Вратиславци, Киселица и Косово Давје. Силни и горди од Габрово, Стамер и Град, непокорниот Звегор, питомите Вирче, Тработиниште, Стар и Нов Киселник и Селник и секако револуционерното Разовци. Вечера сме собрани тука, покрај нашата брегалница, во подножјето на Гола планина. Една заедница, еден народ. Обединети со многу енергија, со светла визија и многу решителност. Делчево мора да успее. Делчево победува на 19 октомври. Драги браќа и сестри од Делчево, ме направивте почестен и горд со сликата што ја гледам овде пред мене. Оваа вечер зборуваме за иднината, за развојот кој сите заедно и ќе го донесеме. Браќа и сестри, горди Македонци, Роми, Турци и Срби, гледам во вашите очи светла и силна светлина, која во мене раѓа верба дека и ќе успееме. Секоја искрена прегратка, секој отворен дом, секој споделен збор, изминатиот период помеѓу вас, граѓаните на Делчево, кај мене остави трага, која значи одговорност. Немаме резервен дом за да импровизираме. Ова е наше време. Времето на Делчево! Ја враќаме општина Делчево на народот. Еве, јас ви ветувам дека на оној таму билборд пред општината ќе поставиме транспарент на кој што ќе пишува: „Од денес вратите на општината се отворени за сите и промените ќе ги почнеме заедно.“ Верувајте ми, Делчево заслужува иднина. Иднина создадена врз основа на реален план, знаење и силен капацитет на нашиот народ. Делчевчани заслужуваат секој дом да добие доволно количини и квалитетна вода за пиење. Ќе го реконструираме главниот воден цевковод за град Делчево. и ќе ги поврземе селата Вирче, Град, Стамер, Ѕвегор, Полето, Габрово, Очипала на водоводот од брана Лошана, а во селата Вирче и Бигла ќе изградиме нов водовод. За Драмче, Ветрен и Радовци значително ќе го подобриме водоснабдувањето. Тоа е затоа што водата во 21 век не смее да биде привилегија само за одредени домови. Почитувани пријатели, главен столб на нашата предизборна програма е локалниот економски развој и подобар животен стандард за сите граѓани. Преку директна соработка и партнерство со Владата на Република Македонија и бизнис секторот, ќе воспоставиме одговорен и доверлив однос на локалните социјални партнери. Џабе ни се сите изградени улици, објекти, водовод и канализација, ако продолжи овој тренд на миграции на нашиот народ. Затоа со серија на мерки, политики и активности ќе поставиме темели за локална заедница за одржлив раст и развој. Безбедноста, заштитата и пред се здрава и хумана животна средина се наш приоритет околу кој ќе ги обединиме сите чинители за подобрување на состојбите. Ќе го оживееме Голак, гордоста на Делчево. Голак мора да стане туристички бисер, планина на спортот, рекреација и економска експанзија. Ќе ги поддржиме и младите со стипендии, стажирање, кариерни центри и со многу содржини и манифестации. Делчево заслужува да биде град на младите, а не град од кој младите се иселуваат. Ќе ја дигитализираме општината. Е-седници на совет, е-општина, подостапни и надградени електронски услуги. Делчево значително ќе расте во нова дигитална ера. Нов објект за дневен престој на нашите најмлади, отварање на нов дом за стари лица, многу нови урбани содржини за подобар јавен живот за сите возрасти. Значително ќе го зголемиме обемот на урбана зелена површина и зголемена популација на растителен диверзитет. Ќе воспоставиме сосема нова програма за нов зелен катастер, велосипедски патеки и субвенции за енергетски фасади и инвертери. Ќе поставиме мерни станици за квалитет на воздух и вода, фиксни точки за рана детекција на пожари. Од локалната патна инфраструктура ќе ги набројам позначајните проекти. Изградба на нов булевар Индустриска во централното градско подрачје, изградба на нови кружни текови на неколку локации и нов мост на реката Брегалница за побрз и побезбеден сообраќај. Изградба на сите улици со тротоари во централното градско подрачје на Делчево. Изградба на улици во населбата Ѕвегорска река и во повеќе села од општината. Решени сме да изградиме модерни сообраќајници до секое домаќинство овде во Делчево. Но пред се, чест ми е што можам да кажам дека конечно започнуваме со реализација на проектот за експресниот пат Делчево – Виница – Кочани, во соработка со владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и нашиот голем пријател и премиер, професор доктор Христијан Мицковски. Со изградба и уредување на кејот на реката Брегалница, од црквата Свети Кирил и Методи до градскиот базен, до мостот на улица Индустриска, Делчево значително ќе го подобри својот урбан изглед. Ќе воведеме субвенции за јавен превоз Делчево – Скопје и локални линии за поддршка на локалниот туризам и економија. Нашата традиција, култура, археолошки потенцијал и природни знаменитости ќе бидат горд и препознатлив репрезент на нашето гостопримство во функција на развој на туризамот. Почитувани Делчевчани, во животот сум запознал многу храбри луѓе и уште похрабри дечиња, вклучително и мојата ќерка. Завет ви давам дека ќе се борам за колку е возможно повеќе детски настенки во Делчево. Почитувани сограѓани, драги Делчевчани, секојдневно советувајте ме исто како мојата мајка и на времето мојот покоен татко. Помагајте ми исто како мојот брат и давајте ми задачи и мотивација исто како мојата сопруга и моите две деца. Ова нека биде наш заеднички договор, со кој сите ќе бидеме победници. Јас не ветувам чуда, јас ветувам работа, чесна, посветена, секојдневна работа, на терен, меѓу вас и со вас. Оваа овде програма е мојот и нашиот заеднички завет, дека сме осудени да успееме. Затоа вечерва и ве повикувам, не дозволувајте други да одлучуваат за нашата иднина. Да се обединиме како никогаш до сега. Поддржете ја оваа наша заедничка визија. Затоа, почитувани, не стискајте се, браќа и сестри, и укажете им на сите ваши роднини, комшии и пријатели во овие неколку дена до 19-ти, дека на 19-ти сите мораме масовно да излеземе, уште од рано изутрина. Излезете, вашиот глас одлучува. Излезете и гласајте за развој и за проекти. Поддршката за мене како иден градоначалник на Делчево, ви ветувам дека нема да ја изневерам. На 19 октомври поддржете ја и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, предводена од доктор Адријана Илиевска Велковски. Вистинскиот избор е бројот 9 на гласачкото лисче во недела. За твоето место, за твојата иднина, да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее